Работниците се доведени до работ на сиромаштијата, а некои и до работ на обстанокот. Незадоволството е огромно и штрајкуваат државните службеници, матичните лекари, вработените во пошта, штрајкуваат и просветните работници, вработени во градинките, училиштата и научните работници. Наставниците на кои? Ние во раци им го даваме нашето најголемо богатство, нашите деца. Претрпаа многу од пандемијата, од бизарната образовна реформа, од немањето средства за работа. Единствено што добија беше груба партизација при вработувањата, трансформацијата на работниот однос и при изборите на ментори. Ако некој од нив и го кренеше гласот, следеше малтретирање, мобинг и нивните попалаки беа проследени со лажни вести дека се е во ред. За срамно ниските плати и уравноловката со која владата на СДСМ и ДУИ дополнително ја понижува племенитата професија, не треба коментар. После се ке штрајкуваат, нормално е да штрајкуваат.